основа мора да има за да изградите нешто, сепак треба да има некаква основа. Но од основата нема да биде ништо ако немате организиран систем како тоа треба да го изградите. Нацијата ја прави државата. Точно. Не ја создава нацијата државата, обратно. Приказната е дека одоздола нагоре, да, како викаат. Многу сосема е обратна приказната. Народот ќе ја создаде државата, ама државата ќе ја создаде нацијата, бидејќи државата преку образованието, преку сѐ она што ја чини една држава држава, банкнотите, културата, музиката, издаваштвото, таа е таа што го дава обликот на нештото како треба да изгледа. Во еден момент, еден човек се запознава со секакви идеи, со плејада на идеи, образован е и тој треба да избира. Види, морам да те прекинам, да не ми замине мислата. Значи, кога ќе ги гледаме овие, еве, на пример, браќа Миладиновци и слично. Зборникот се издава во Загреб, починува во затвор во Истанбул, не знам. Обвинет заради шпионажа кон Русија. Да, студирал таму. Во контекстот на Миладиновци, па и на било кој 19-вековен дејец, тоа се луѓе кои што сѐ уште истражуваат идеи. Тоа се луѓе кои што во еден момент можат да бидат и многу ксенофобични, можат да бидат многу интернационални. Зашто смешно е малце, национализам изграден врз дејци просветители, после нема П од просветителската мисија на тие личности. Да, па тие се, извадено е само она што е значајно за нацијата.